Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои што ги подготви нашата екипа за денес. Христина Илиоска ја имаме ексклузивно за INTV од Чикаго. Таа ни открива како ги поминува овие денови на изолација и најавува нови авторски песни. Душо, не можам да те заборавам. Оган што кори в гради ме, јас да го изгаснам. Моево срце рането, за тебе болува. Ми вела солза. Иако е релативно млада и нова на музичката сцена, Христина Илиоска неуморно работи на својата кариера. Таа веќе неколку години живее и работи во Чикаго, Америка, но се уште ја негува македонската песна. Христина пред извесен период во студиото на импродукција представи неколку кавери на македонски хитови, а сега за естрадниот магазин Естрада Плюс открива дека работи на нови авторски песни кои што ќе добијат и своји видеа. Планирам нови песни, спотови, музички проекти, но ќе мора да почекаме сето ова да помине, да си дојдам Македонија и секако да дојдам кај вас, зашто без вас и Интеве не би можела ништо, истакна Илиоска. Пуста е собава празна, без твоите зборови. Христина е доста барана за настапи на семени прослави кај нашите иселеници во различни градови низ Америка, но со оглед на ситуацијата со пандемијата на коронавирусот, таа беше приморана да ги одложи сите настапи кои беа во голем број периодов, надевајќи се дека овој тежок период ќе помине што поскоро. Да, откажани се доста настапи, но тоа не е толку битно кога се изгубени само пари. Најбитно е да се избориме да не го изгубиме здравјето, најпрво на самите себе, на нашите најмили и на сите луѓе во светот. Парите може да се заработат, но не и здравјето, вели младата пејачка за Естрада Плюс. Христина ни откри како и поминува еден обичен ден таму, но и што најмногу и недостига периодов. Се трудам да не ми е досадно, секое сабајле вежбам, слушам музика, гледам филмови или играм игри. Идва и чекам да се видам со другарите, другарките, пријателите, да испиеме кафе и да се помуабетиме. Во овие моменти најмногу ми недостигаат моите родители, брат ми и сите мои пријатели таму, додава Христина за гледачите на ИН Телевизија. Не можам душо, не можам да те заборавам. Оган што кори в гради ме, јас да го изгаснам. Моево срце рането за тебе болува. Ни вела солза не може да го излезе. Христина ги поздрави гледачите на Естрада Плюс со една кратка изведба на песната Бум Бум од Сузана Гавазова. Уживајте! Пуста љубомора разединува, само песна нас не обединува. Не е важно тоа кој од каде, треба сложно да се живее. Пусна љубомора разединува, само песна нас не обединува. Не е
nevozno to ako i od kade, treba složno da se žive, treba složno da se žive. Dušmani od zavista poselena, srca naši da se vesela. Ljubomor pusta nivdje ubiva, koga nekoj vaka uživa, koga nekoj vaka uživa. Nikoj ništo meni može, samo pesna daj mi Bože, bum bum, bum bum. Nikoj ništo meni može, veseli sme mili Bože, bum bum, ale bum bum.